Македонци, Македонци, маченици на Македонија. Јас, Поповски Александар, роден сум у село Долно Котори, 32-ра година. На моите 16 години доброволец заминав во Демократската армија на Грција, каде беше создадена младинска чета, која броеше 124 младинци, од кои 60 од 13 и пол години до 16 години. За жалост, можам да речам и тоа, дека во војната после оформувањето на оваа чета, при крајот на војната останаа само четворица живи, другите останаа за вечно да бидат стражари на мирот и на слободата за Македонија. Македонците со голем дух, не може да речам дека Грците не се бораа, али Македонците беа вистински херои. Не сметаа на својот живот. Не сметаа на својот живот. Ова е трагедија на Македонија. Трагедија, трагедија која пишеше претседателството на Југославија и на Македонија овдека. Затоа што продолжија војната да се одржи во Егејскиот дел на Македонија, да се истреби македонскиот народ. Ние, Македонците, во единиците се боревме, разбираш, и верувавме на лажните пропаганди на Грчката комунистичка партија на Грција, дека не само дека ќе бидеме ослободени, но дека ќе бидеме определени и Обединета Македонија. Со таков дух се боревме, со таков дух останавме. Ова можам да речам дека војната 48-ма година на Грамош се одвиваше најтешката битка во историјата на војните во светот. Преку 100.000 грчка монофашистска армија, меѓу кои инструктори, Американци и генерал Ван Флит, специјалиста борба против партизаните, генерал Чакалотос, генерал Зафирополос, генерал Ендиш, ните му обеќа за 7 дена. Место за 7 дена, 74 дена се водеа тешки битки. Некои учествуваа 9250, 250 партизани. Овде може да речам отворено, не сакам да ја нападнам Грција дека не се бораа. Али ние, Македонци, Егејскиот дел на Македонија, посебно ние, дружењето, не ја признаваме граѓанци за војна у Грција. Затоа ние не се бореме брат со брат како Грците. Ние се бореме за едно ослободување и обединување на Македонија. Жалам, жалам, многу жалам. Во мојот живот не сакам друг да помини тој живот што го поминав јас. Разбираш, не знаев што е значи смрт. Три пати сум ранет, изгубено десно око, уше. Разбираш, али не жалам. Тоа го дадов за Македонија. Разбираш. И пеев песни, песни пеев чисто македонски. Чисто македонски. Имав и судари со одредени Грци. Дека што е овој јазик, како грчкиот јазик и овој е овој. Овој е мајчин јазик, македонски јазик. На мои 16 години. Разбираш, што да ви кажам? Борбата ќе ве одведам малце да се запознаете дека после тие 70 и колку дени, Денови борба, отстапиме преку Арасевица на 21 август и на 21 септември ја водевме најтешката битка на Мали Мади, на кој директорот на Чакалатос, генерал Чакалатос, го заробиме војно. Над 200 грчки војници беа фатени. Разберете, овој премиерот Софулис изјави на грчката телевизија што дојде беше закупот на Грција. Разберете, али за жалост ние немаме генерали. Генералите наши беа чевлари. Не знаат да искористат херојството наше, посебно херојството на Македонија, на Македонците, кои најмалку 20.000 Македонци и Македонки останаа во планините. Благодарам. Останаа во планините. На 21 септември беше најтешката битка на Мали Мади, кој беше катастрофа за Грците. Катастрофа. Така се говори. Оживеав многу тешки битки. Многу тешки, како битката на Лерин, битката на Негош, битката на Воден. На мои 16 години, момче, кој не знае што е смрт. У рацете мои умираа мои борци, мои брачеди, први брачеди кој пред да умри ми рече: „Брате Александар, јас имам ова псевдонимот, разбираш, партизанско име, тоа е Искра. Јас сум молчав толку години, али сега јас сум пред крај на една книга која многу работи ќе излезат на видело, на видело ќе излезат. Јас отворено и ден денеска барам, барам и ден денес да се извини претседателството тогај на Југославија, односно на Србија и на Македонија, на Македонците од Егејското, на Македонија, бидејќи се нивна жртва, на некој можда не му тоа, али тоа е вистинска, вистинска трагедија. Да ви кажам и тоа, после отстапувањето во Советскиот сојуз, 10 години таму. По секоја цена живеев таму, али мислев да се вратам во Македонија. Али многу разочаран бев кога се вратив во Скопје, наместо да ме пратат кај татко ми, кај мајка ми, ме пратија во Идризово, како сталински агент. Како сталински агент. Затоа духот ми беше Македонија на Македонците. Абе, што се однесува по неколку зборови за Здружението на Македонците од Егејското, на Македонија. Дали некој ми одговара или не. Единствено здружение од 1973 година датира. Тогаш кога за еден збор се одеше затвор. Тогаш кога овој старец денеска го нарекоа сталински агент, а јас бев Македонец. Али ни дава разни лепенки, разбираш, посебно од Киро Дрогов, разбираш. Што да ви кажам друго? До мене стои е млад човек. Многу добар наследник, мој наследник, како претседател на Здружението на Македонците од Егејското, на Македонија. Вака е, тоа е работа, тоа е работа. Многу тешки моменти поминаа. Во книгата тоа сѐ ќе биде напишано, само ќе барам одредена помош да може да се излезе на печат. Јас на крајот ви посакувам добро здравје на вас и на вашите фамилии. Разбираш, Да живее Македонија! Да живее Обединета Македонија! Има ли утре кој да не знае до каде нашта Македонија? Кумановско поле, Струмица и Струга, Гевгелиско поле, дур до Солуна. Таму живеат само Македонци, само Македонци, славни јунаци. Бучи се сечат, вици се прават, на Македонци под ноќи клават. Има ли браќа кој да не знае колкава е нашта Македонија? Извинете, уште сега Соња.